И по Заев Заев, уствари не. И по Заев Филипче. Не. И по Филипче Заев. Не знам, јас целиот се збунив веќе од што не знам што прават. Додека власта се справуваше со еден од посериозните инциденти во последните години, замислете, СДСМ и Филипче добија напад на патриотизам. Да не ви се верува, истите тие што насила ни го сменија името, потпишаа капитулантски договор со Бугарија, прифатија протоколи со кои требаше да се откажеме од историјата и идентитетот, сега преку ноќ стануваат патриоти. Како прочитав некаде, знамето на Фејсбук северна во срцето. Ако патриотизмот беше спорт, екипата на Филипче ќе беше повеќекратен победник во дисциплината глумење на социјални мрежи без пречки. Поголемо лицемерие од ова не сум видел во поновата историја на Македонија. Знамето, кое до вчера им беше северно, сега одеднаш се претвори во најважниот национален символ, а неговите новопечени бранители се оние истите функционери што одлучија да го сменат името на државата без да ја почитуваат волјата на народот. Истите оние заради кои сега стоиме во место, зашто ветија промена на уставот, исто спротивно на волјата на македонскиот народ. Истите оние кои менуваат табли на споменици, брусеа шахти за да го тргнат сонцето од Кутлеш и поднесуваа кривични пријави ако некој го истакне старото знаме. Е, сега тие ќе го бранеле македонското знаме? Што мислат, дека со еден клик на Фејсбук тоа ќе ги направи патриоти и заштитници на македонските национални интереси? Искрено не знам што е потрагично, што веруваат дека навистина се патриоти или што мислат дека народот ќе поверува дека со менување на една профилна слика на социјалните мрежи ќе ги решат сите проблеми што ги имаат со националната гордост. Каде беа истите овие кога истата таа СДСМ насила го менуваше името, кога газеше по волјата на граѓаните од референдумот и слично? Што мислат, дека после 5 месеци во опозиција и оној конгресот што го одржаа, дека сѐ им е простено? Не им е.